Над 130 милиони евра во период од 10 години потрошила претходната влада за привлекување на странски директни инвестиции, изјави денеска владиниот портпарол Миле Бошњаковски. Министрите без ресор заложени за странски инвестиции имале екстра бенефиции од 2,8 милиони евра, станарини, закупи и промотивни материјали во Македонија. Во овој дел од анализата особено се истакнува една друга бројка. Тоа се дополнителните приходи под назив «Станарини, закупи друго», кои им биле платени на министрите без ресор на поранешната влада во износ од 2,8 милиони евра. Овие пари биле платени над месечните примања кои ги имале министрите. За привлекување на странските инвеститори преку рекламирање на медиумите биле потрошени 43,5 милиони евра буџетски средства, од кои 31 милион на странски и 12,5 милиони евра на македонски медиуми. За така наречените род шоуа и економски промотори, министрите без ресор, заедно со екс-премиерот Груевски, потрошили 18,1 милион евра, изјави Бошњаковски. На овие шоуа, министрите без ресор, заедно со Никола Груевски, потрошиле точно 5,6 милиони евра, повторувам, пари на граѓаните на Република Македонија. Економските промотори, чија улога никогаш не беше јавно и транспарентно објаснета и беше во конфликт со македонската дипломатија, ги чинеле граѓаните на Република Македонија цели 12,5 милиони евра. Ова е вториот дел од анализата за трошоците на претходната влада во периодот од 2007 до 2017 година за привлекување на странски директни инвестиции. Претходно владата ја обелодени вкупната сума од 225 милиони евра, потрошени за влез на 25 странски компании кои остварили 20.000 вработувања. Анализата за бенефитот од странските компании во земјава е се уште во изработка, изјави владиниот портпарол.